Со 17 милиони денари пари од Министерството за образование и наука, Штипската општина ја заменува кровната конструкција на Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Наместо досегашните селонитни табли се поставуваат керамеди на површина од над 4000 метри квадратни. Ова е дел од повеќето зафати на локалните власти во реконструкција на образовните институции во општината. Сличен ваков проект веќе е во изведба во Основното општинско училиште Тошо Арсов, а кога сме околу инвестициите капитални во ова училиште, она што можам да го најавам дека следна крупна капитална инвестиција ќе биде целосна реновација, реновирање на спортската сала. Што значи ова за училиштето? За самото училиште ова е еден одличен потег од различни аспекти. Овде прво беше старата кровна конструкција од оние табли кои што ги кажуваат како канцерогени табли, со тоа веќе безбедноста на учениците е на големо ниво. Од друг аспект, бидејќи се става и изолација на кровната конструкција, верувам дека ќе уштедиме и на греење. Овој, како и тековните реконструктивни зафати во деветолетката Тошо Арсов, се дел од реализација на планираните капитални инвестиции на општината во оваа сфера. Ќе продолжиме со санација на спортските сали, санација на санитарни јазли во оние училишта каде што тоа до сега не е направено, реконструкции на спортски терени, исто така доопремување и на градинките. Финализацијата на обновата на објектите на основните и средни образовни институции во Штип изнесува 900.000 евра, а ќе заврши до најавениот почеток на учебната година, односно 1 октомври.